Во оваа 2016 година, во рамките на реализацијата на концептот Обштина по мерка на граѓаните, за кој што е задолжено да го спроведува самото Оделение за локален економски развој, ние како Обштинска администрација, односно како тим на Обштината, водејќи се од моделот на партиципативно планирање, односно учество на граѓаните, заедно со сите релевантни чинители, изготвивме 4 значајни стратешки документи. Тоа се Стратегијата за развој на образованието до 2020 година, Стратегијата за социјална заштита на граѓаните до 2020 година, Стратегијата за соработка со граѓанските организации до 2020 година и Стратегијата за млади до 2020 година. И во рамките на истиот концепт, веќе на последната седница на Советот на Општина Струмица, советниците дадоа светло на најновата стратегија што ја работевме, тоа беше Стратегијата за култура до 2022 година. Меѓутоа, во рамките на функционирањето на Локално-економскиот социјален совет на Општина Струмица како официјално консултативно тело на Општината, преко Оделението за локален економски развој, значи на нивна иницијатива, Општината, вклучувајќи ги сите раководни структури од сите сектори и оделенија, како и граѓаните, и сите релевантни чинители, заедно изготвивме еден многу важен стратешки документ, кој што веќе беше во заминување, а овој сега е сосем нов, многу реален, многу издржлив, а тоа е Стратегијата за локален економски развој до 2020 година. Значи, тоа е многу суштински документ кој што се базира на 5 столбови, односно 5 области. Тоа се економија, инвестиции, земјоделие и рурален развој, животна средина и енергетска ефикасност, инфраструктура и урбанистичко планирање и развој на работна сила. Овој многу значен стратешки документ не само што ја содржи мисијата и визијата на онаа што Општина Струмица треба да биде до 2020 година, туку во него се содржани мноштво на конкретни стратешки цели кон кои што се стремиме, а тоа се многу реално остварливи стратешки цели, и во рамките на истите конкретни мерки, активности и дефинирани конкретни проекти кои што мораме да ги инкорпорираме, чија реализација, се извинувам, мора да биде инкорпорирана во самиот буџет и истите да бидат реализирани согласно временската рамка во која што се планирани во истиот стратешки документ. Но ние не заостануваме, значи, и во другите сегменти на обштественото живење. Имајќи во предвид дека повторно на последната седница на Советот на Општина Струмица беше дадено зелено светло на уште една стратегија, тоа е Стратегијата за родова еднаквост, ние како Оделение, реализирајќи ги активностите и проектите од самата стратегија, дефинитивно ќе го намалиме јазот помеѓу жената и мажот во целокупното обштествено живење, гледано од родов аспект. Во тој контекст сакам да нагласам дека и во процес сме на подготовка на уште еден многу важен суштински стратешки документ, тоа е Стратегијата за енергетска ефикасност. Значи, оваа 2016 година што се однесува на документите кои што веќе беа во истек, можеме слободно да се пофалиме дека имаме 7 значајни нови стратешки документи кои ќе не овозможат едно здраво планирање, една здрава реализација во наредниот период.